Isto tako sistem odprepoznava i jedan drug oblik na zgrižuvačko semestvo, a to je rodninsko zgrižuvanje, доколку децата кои што се останати без родителска грижа се згрижени во роднинско семејство, односно остануваат во своето пошироко семејство. И во тој случај државата има предвидено надоместок кој ќе му помогне на роднинскиот згрижувач во грижата, а тоа е за ако има едно дете во семејство, тоа е 11.840 денари, доколку се две деца, тоа е 9.518 денари месечно по дете, доколку се три деца е 7.958 денари по згрижено дете, доколку се четири деца е 6.838 денари месечно по дете и ако се пет деца во роднинското семејство, тогаш е 5.993 денари месечно по дете.